Моментално се наоѓаме пред инфотаблата кај полициската станица Водно. На Водно постојат повеќе рекреативни планинарски патеки. 12 од нив се маркирани. Ќе се движиме по словенската патека, која е долга 2 км и започнува од 320 метри надморска височина, а завршува на Средно Водно, која се наоѓа на 580 метри. Патеката е лесна и е погодна за секого. До Средно Водно ќе ни бидат потребни околу 30 на минути. Најважно е да го прилагодиме темпото според нашите способности и дали се движиме во група или сами. Од Средно Водно ќе продолжиме кон врвот по Димитар Цветковата патека, која е долга околу 2 км и во зависност од темпото ќе ни биде потребен од час до час и половина. На било која планина и да одиме, секогаш носим планинарски ранец, планинарски чизми, долги панталони, синтетички мајци со кратки или долги ракави и планинарска јакна. При поволни временски услови, секогаш носиме и капа или бандана за заштита на нашата глава од сончевите зраци и планинарски очила кои не штитат од штетните UV зраци. Иако постојат и немаркирани патеки, за една патека да биде планинарска, треба да биде обележена со планинарски маркации. Во Македонија постојат два типа на планинарски маркации. Ова е кнафелцовата, односно кружна маркација и е основна на нашите планини. Поставена е на дрвја, камења, огради, карпи, градби и е лесно воочлива. Се состои од црвен круг и бела средина. Кружната маркација ни означува планинарска патека. Моментално се наоѓаме на Димитар Цветковата патека, која е маркирана со овие планинарски маркации. Водно е средно висока планина која се наоѓа јужно од градот Скопје. Највисоката точка на Водно е врвот Крстовар, кој е висок 1066 метри. Самата планина, која е средно висока, поради нејзината географска положба и поради нејзината разновидност, е одлична планина за сите кои сакаат да почнат да планинарат, а исто така одлична и за тренинзи и одржување на формата и кондицијата. Лентовната маркација се состои од 3 ленти со иста ширина и должина, надворешните во црвена, а средната во бела боја. Лентовната маркација ни покажува правец на движење. Од растителниот свет на планината Водно може да се сретнат зимзелени или листопадни растенија. Од листопадните растенија на Водно најзастапен е дивиот костен, но има и бреза, липа, даб, габер и така натаму. Од зимзелените растенија, кои се во поголем број од листопадните, најзастапен е борот,
кој го има и на двете страни од планината, а со помала застапеност се смреката и зелениката. Водно, од ситните животни може да се сретнат еребица, зајак, лисица, верверичка, змии, видови на помали птици, како и инсекти. Од крупните животни може да се сретнат дива свиња, срна, елен и волк. Постојат повеќе видови на планинарски ранци, по зависност од големината и намената, но денес нема да зборуваме за нив, ќе зборуваме во наредната епизода. Сега сакаме да покажеме што ние најчесто носиме на една ваква планинарска акција како што е водно. За водно доволен ни е ранец за еднодневна акција 20 до 30 литри волумен, што е доволен, ова е моментално е 35 литри. Во ранецот ја складираме потребната опрема и облека, што ќе ни биде потребна за акцијата. И секогаш со нас носиме 1 литар вода, шушкавец, маичка за преслекување. Значи сето тоа е спакувано секогаш во кеси. Потоа очила за сонце, челна ламба, прва помош, секако, едно ноже, јагле хидрати, форма на житарки, чоколада, такви работи. Може да понесеме и суво овошје. Потоа, крем за сончење. Сето тоа спакувано и во торбички, компас, резервни батерии за челната ламба и така натаму. Значи, ова е доволно за една еднодневна акција како што е водно. Денеска ќе спомнеме нешто повеќе за планинарските чизми, кои обично се класифицирани како тросезонски чизми и зимски чизми. Тросезонски чизми обично ги користиме во пролет, лето и во есен, додека зимските чизми ги користиме во зима, кога условите ни се посурови, со длабок снег, мраз и студ и кога ни е потребна подобра заштита на стапалата. Чизмите обично ги користиме за заштита на гнуждот, заштита од вода, од студ, од снег, како и поради удобноста која ни е потребна при планинарење. Тросезонски чизми се оние чизми кои имаат свитлив ѓон, кои што се изработени од обично превртена кожа, која што има горотекс мембрана и кои што реално се многу полесни за носење отколку зимските чизми. Од друга страна пак, зимските чизми се многу потешки за носење, ѓонот им е крут и тврд и на нив може да ставиме дерези кои обично ги користиме во зима на мраз и на снег и кога се качуваме на високи планини. Најважна карактеристика на планинарски чизми е да имаат вибрам ѓон, да имаат висок калап, затоа што високи чизми штитат од повреда на гнуждот. Исто така, врвките на чизмите треба да се секогаш стегнати, затоа што со разлабавени врвки, веројатноста од повреда на гнуждот е многу поголема.
прв пат ни се отвори поглед кон Крстовар и исто така Шарпланина, Скопје и Скопска Црна Гора. Тука за прв пат го пресекуваме асфалтниот пат, одејќи по Димитар Цветков патеката. Иако водна е средновисока планина и која што буквално почнува од самиот град, сепак не треба да се потценува како и секоја планина. Низ годините секој од нас има слушнато по неколку случаи, неколку несреќи кои што се случуваат на планинава, посебно во зимно време. Затоа секојаш треба да имате со вас вода, прва помош, челна ламба и телефон со батерија за секој случај. Пристигнуваме на врв Крстовар. Мора да напоменеме дека врвот никогаш не е нашата цел, само е половина пат. Крајната цел секогаш мора да биде сигурно и безбедно пристигнување во нашиот дом. Крстовар е највисокиот врв на планината Водно. Неговата надморска височина изнесува 1066 метри.
врвот не е пошумен и представува тревнато каменит терен. На врвот крстовар се наоѓаат планинарскиот дом Даре Џамбас и Милениумскиот крст, еден од белезите на градот Скопје. Планинарскиот дом Даре Џамбас започнал да се гради во 1950 година од страна на Планинарскиот сојуз на Македонија. Домот е редовно посетуван од страна на планинарите и рекреативците од Скопје, а и пошироко, најмногу во саботите и неделите. Милениумскиот крст е висок 66 метри и се смета за највисок крст во светот. Изграден е во 2002 година. Погледот од врвот на Водно кон сите насоки е прекрасен. На запад е Шарпланинскиот масив со врвовите Љуботен, Кобилица, Титов врв, Бакардан и така натаму. На север е Скопска Црна Гора, а на југ масивот Јакупица со врвовите Китка, Лисец, Солунска глава, Убава, Караџица и така натаму. Хајде, нели одиме на Водно?